Имено градскиот народен одбор есента 48 година донесува одлука со која се формира градскиот народен театар Прилеп. За неколку месеци со ентузијасти од Прилеп, десетина, кои што во главном работат во театарската група на културно-уметничкото друштво Мирче Ацев и други ентузијасти кои што уште пред војната работат во културно-просветните друштва, како што е Коста Абрашевиќ, како што е Трезвената ложа, каде што има секции за театарски, така да од тие ентузијасти почнуваат да се формира Прилепскиот театар. Првата завеса, како што реков, е подигната на 18 февруари со представата Кирјања од Јован Стерија Поповиќ, а во режија на Аце Михајловски. Во овие 70 години имало секако успони и падови. Може би последните години се некако најуспешни, каде што покрај на македонската сцена добиваме награди и како она во Сараево на представата Тапани во ноќта, како и она на Експонто во Лјубљана на представата Кавказски круг со креда. На крајот посакувам уште многу успешни години, уште многу успешни настани, представи. Да кажам и тоа, еве сега, во историјата на театарот прикажани се околу 370 премиери, околу 7500 представи, а истите ги гледале над 1.600.000 посетители. Желбата беше повозрастните актери, а сега морам слободно да речам и старите актери, бидејќи од нив постари нема, од нас, значи 5 мина, да бидат вклучени во таа представа. Се сеќавате на представата од кол накол, се уште е на репертуарот, изигра над 115 представи, 11 години е на репертуар на театарот. И тоа е буквално на некој начин истата екипа од таа представа, со тоа што реков Јасмина Мисовска Станковска е уште во представата, иначе игра и Трајче Ивановски, како наш доајен и пензионер, нели, во пенсија. И премиерата требаше да ја дадеме на крајот на годината, беше закажана за 26 и 27, не знам, декември. Ден пред нова. Да, пред нова. Меѓутоа се случи, нели, од здравствени причини, мораше да биде еден од актерите закачи некој вирус и мораше да биде пролонгирана. То се одолжи неговото лекување и реков неколе, она што го договаравме 2018 испадна дека точно и еве, точно во предвечерието на 17 значи февруари ќе ја дадеме премиерата и на некој начин, како што кажа и директорот, нели, ќе почнеме одбележувањето на 70 годишниот јубилеј. Коле најзастапен, мислам дека над 30 и некоја режија и 6 во нашиот театар зборувам. Значи, по број на представи најмногу одиграни, 2 представи влегуваат во историјата, значи, на театарот трајно, мислам дека ќе треба време да помини за да се надмини. Тоа е Солунски падрди со над 100 изведби и Од кол накол со над 115 изведби. Оваа представа е на некој начин сосема поинаква од сите овие комедии што сум ги правел до сега. Значи, тоа биле комедии на ситуации, на брканици, мажи, жени, разбледат. Ова е една сосема друг тип на комедија. Ова е една црна комедија. Действието на оваа приказна се случува ден пред Нова година. Двајца полицајци пред пензија. Од Нова година одат во пензија, треба да дојдат кај едни луѓе, стари, и да им соопштат една многу лоша вест. И сега кој од нив двајца да звони на врата, да тропне на врата, да им ја соопшти таа вест, и од тука тргнува приказната. Значи, хуморот и
И ситуациите се темелат врз едно недоразбирање, една трагична ситуација и кај што се преплетуваат лаги, измислици, недоразбирања, така да ова е малку почудна, да речеме, почудна комедија од велам другите што сум ги правил. Камо да си дочекаме уште многу. Среќни сме, еве се прават, значи, некој мюзикал, очекуваме, значи, публика и здравје Боже, нека дојде публиката да гледа, да се смеи и да ужива. За моја среќа или судбински некако, ми беше прва професионална улога овде, како влегов во овој театар. Играше многу таа представа, околу 100 изведби. После следеа уште многу, скоро во сите представи коле што ги режирал тука, имам играно се 3-4 од тие 36 не сум играл. И по игра на судбината, може би, еве, и кариерата ја завршувам пак кај Коле Ангеловски, да се надевам дека ќе ми даде уште некој улога за овие 2-3 години. Меѓутоа, така, на некој начин, можам да кажам, пошто ова е една така поприлично голема улога, што сега ја играм во Лажговци, и мислам дека кариерата на некој начин тука и би се завршила. И јас сум, мислам, од таа генерација, што ги начекав и старата генерација, оние баш основоположителите на овој театар, што почнале од 50-тите години, затоа што како аматерка стапна во овој театар 72-а, од 82-а сум професионалец и многу ми е мило што сега сум со најмладата генерација. Мене ми е огромно задоволство затоа што јас како помлад актер сум заедно со повозрастните актери, заедно на сцена и спремаме една представа која навистина мислам дека ќе биде представа која што ќе биде гледана и ќе биде барана. Големо е задоволството да се работи со повозрастните колеги, исто и големо е задоволството да се работи со Коле Ангелевски. Моите почетоци на оваа сцена се поврзани, професионални почетоци, се поврзани токму со него, исто како и со повозрастните колеги. Значи, неговата присутност кај нас е многу голема и многу значајна за овој театар. Го почитувам и го сакам и како режисер, и како човек.